Село Чифлик во Пехчево ќе добие канализација. Завршува втората фаза од проектот, а првата беше спроведена уште минатата година. Колекторскиот систем за отпадни води и фекалии беше еден од најгорливите проблеми на жителите на село Чифлик. Сега е во крајна фаза изработката на втора фаза и следува понатаму трета фаза, која веќе помина на тендер, од истиот донатор преку источнопланскиот, значи, на исти начин финансиран, и трета фаза, и тоа е крајна фаза со која што комплетно ќе ја завршиме оваа канализација и село Чифлик ќе биде решено со овој проблем. Средствата со вкупна вредност од над 10 милиони денари се обезбедени преку Бирото за регионален развој, Министерство за локална самоуправа, а општина Пехчево 2013 година аплицираше преку Програмата за развој на Источнопланскиот регион. Значи, целиот проект во село Чифлик чини некаде околу 10 милиони денари. Еве, оваа сега втората, првата фаза ланска година ја направивме, оваа година околу 5,5 милиона комплетно е целиот проект. Освен во село Чифлик, во завршна фаза е и канализацискиот систем во индустрискиот локалитет Подуово, кој во текот на месец октомври ќе биде пуштен во функција. Таму станува збор за канализација комплетно со филтер станица, која што ја направивме прва фаза ланска година, еве оваа година втора фаза ја довршуваме.